Почитувани, инвестирањето во современа образовна инфраструктура и генерално во образованието е инвестирање во иднината на државата. Инвестициите на владата, Министерството за образование и наука и на претходната локална власт на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во реконструкција и набавка на информатичка технологија, инвентар за кабинети и за друга опрема за прилепските основни и средни училишта беа поголеми од било кога претходно. Со реконструктивни зафати беа опфатени буквално сите училишта во општина Прилеп. Покрај огромната помош на владата и МОН, треба да се истакне и одличната соработка со повеќе странски институции, кои имаа значаен удел во финансирањето на проектите изработени од страна на училиштата. Опремување и адаптација на предметни кабинети, уредување на работилници за изведување на практична настава, поставување нова дограма, санација на зидови и електрична мрежа, промена на подови и термоизолациони фасади, реконструкција на тоалети, дренажа, молерисување на објектите, се дел од реализираните активности за подобрување на условите за изведување и следење на наставата. Во некои од нив вчера можеше да се увери и градоначалникот Борче Јовчевски. Добро е што градоначалникот Јовчевски се сети дека во Прилеп и населените места постојат училишта и дека од утре започнува новата учебна година. Ке беше уште подобро ако покажеше доблест и набројувањето на реализираните проекти признаеше дека тие се дело на претходните директори, во огромен процент финансирани со средства од МОН. Го охрабруваме градоначалникот да ги посети сите основни и средни училишта во општина Прилеп, за да знае по кој пат треба да го следи кога се во прашање инвестициите во образованието. Да го види комплетно променетиот лик на гимназијата Мирче Ацев, во која како никогаш порано за само 3 години беа инвестирани 1 милион евра. Да ја види новата училишна сала во основното општинско училиште Кире Гавриловски Јане, изградена со пари од Министерството за образование во висина од 400.000 евра, како и реконструкција на фасадата и промена на внатрешна столарија во средното општинско училиште Орде Чопела, исто така инвестиција од МОН од скоро 200.000 евра. Нека го посети и основното општинско училиште Блаже Конески, каде е извршена санација и промена на електричното осветлување, реконструкција и промена на подови во училниците и изградба на термоизолациона фасада, со средства во висина од 190.000 евра обезбедени од МОН. Да дојде и овде, во средното општинско училиште Ѓорче Петров, во едно од најубавите училишта во Прилеп и по широкиот регион, кое е од темел реновирано со средства од МОН од околу 200.000 евра. На крајот, она што градоначалникот Борче Јовчевски треба да го има во предвид е дека при обиколката на основните училишта, на учениците до 4-то одделение и на нивните родители ќе треба да им објасни зошто го нема ветениот бесплатен оброк, а на учениците од социјално загрозените семејства да им одговори што се случи со бесплатните училишни униформи. Драги ученици, почитувани наставници, ви посакуваме среќен почеток на новата учебна година. Ви благодарам.